Футболскиот клуб Брегалница го продолжи одличниот ефект во пролетниот дел од првенството. Стефан Ристовски во 13-та минута го отвори резултатот во корист на Брегалница, но Танушев во 25-та минута ја прекина неверојатната серија на голманот Гачевски и успеа да изедначи со 1:1. Пред самиот крај на првото полувреме, Горан Здравков ја зацврсти победата на Брегалница со 2:1. Честитки за денешниот меч против Турново и за големиот успех на Брегалница имаше и од Владко Костов, шеф на стручниот штаб на фудбалскиот клуб. Од се срце им честитам на моите играчи да се издржи во вакво темпо, на толку надпревари, да имаш резултати. Значи тоа е стварно за огромна пофоба, огромна желба на моите играчи. И јас во оваа прилика стварно сакам да им честитам од се срце. Денес мислам дека како на сите надпревари имавме императив да победиме. Прво полувреме имавме шанси изедначија, меѓутоа верувавме во себе, дојдовме до 2:1. Имавме на крајот да биде 3:1. Второ полувреме имавме уште некои шанси, посебно она на Илиев тука кој сакаше да ја заврти, меѓутоа имаше контри од Здравков и шут на Здравков. Мислам дека имавме контрола на надпреваро. Малку моите играчи од огромна желба да дојдат резултат последните 10-15 минути. Свесно се повлековме, сакавме да играме на контра. И како што ќе кажам, значи многу не е важен резултатот. Денес победевме, освоивме 3 бода. И одиме уште, значи сега сме и 6 бода пред Турново и 7 бода пред Пелистер, тоа е огромна разлика во овие неколку кола. Меѓутоа морам да кажам дека Брегалница ќе продолжи и на гостувањата така да игра. Значи Брегалница така ќе игра до крај, ќе докажеме дека во ова првенство за нас немаше големи мали тимови. Во ова првенство мојата екипа даваше се од себе. Голманот Гачевски на Брегалница постави нов македонски рекорд со 912 минути без примен погодок. Битно е да сме денес победили. Те 3 бода против Турново многу ќе нам значио. Многу е важно што денес победивме. Трите бода против Турново ни значат многу. Сакам да ја пофалам мојата екипа, која е фантастична и е најдобра во лигата. Брегалница засега се наоѓа на првата позиција со 36 бода во плей-аут фазата. Следниот надпревар, Брегалница ќе го одигра против Пелистер.